Почитувана госпоѓа Зорица Костовска, почитуван професор Ѓоко Ѓорѓевски, Ваши екселенции, почитувани колеги од дипломатскиот кор, почитувани дами и господа, драги пријатели. 2020 година ќе се запамети по неочекуваните предизвици и искушенија со кои мораше да се соочи човештвото. Радува фактот дека и покрај ограничувањата поради пандемијата на коронавирусот, Меѓународниот филмски фестивал Богородичен Покров се одржува и оваа година, веќе по петти пат. Во Русија има позната изрека: „Во секое лошо по нешто добро.“ Убеден сум дека онлајн форматот кој ја надополни проекцијата на филмови во традиционалниот формат ќе стане нова етапа во развојот на фестивалот и ќе помогне за проширување на неговата публика. Искрено сум им благодарен на организаторите, професор доктор Јован Таковски, госпоѓа Костовска, сите членовите на програмскиот совет, ви го честитам првиот значаен јубилеј. Целите на фестивалот, односно зачувувањето на моралните вредности, духовната култура и на идеалите на хуманизмот, се од исклучително значење за современото општество. За нивната актуелност сведочи и учеството на филмови од пет земји: Романија, Унгарија, Франција, Чешка и, се разбира, Русија. Би сакал да напоменам дека во изминативе години во фестивалот веќе учествуваа 17 руски филмови и во наредните неколку денови ќе се запознаеме со уште три, со што бројот на вкупно представени филмски остварувања од нашата земја ќе се искачи на 20. Исто така еден маркантен јубилеј. Настаните како овој фестивал не поттикнуваат да размислуваме за темелните принципи врз кои треба да се градат односите помеѓу луѓето, но и помеѓу државите. Злото во неговите неприкриени облици, насилството, непријателството, нетолеранцијата, предизвикува неприфаќање и отфрлање. Сепак, злото има и други, подскриени форми. Наметнување на вредности и идеи што водат кон деградација на поединецот, поделба во свои и туѓи, употреба на двојни стандарди. Сето тоа не само што ја попречува хармонизацијата на односите во светот, туку доведува до отугување на луѓето едни од други, до фрагментација на човечкото општество. Откажувањето од штетните ставови, обединувањето на напорите за надминување на глобалните предизвици и закани, напротив, придонесува за стабилност и безбедност, за благосостојба на идните генерации. Русија се залага за градење конструктивни односи со другите земји, вклучително, се разбира, и со Северна Македонија, врз јасна и разбирлива платформа, врз основа на еднаквост, уважување и водење сметка за заемните интереси, почитување на нормите и принципите на меѓународното право. Отворени сме за соработка во сите, без исклучок, области, толку интензивна колку што за тоа се подготвени нашите македонски партнери. Руските филмови кои учествуваат во годишниот фестивал на различен начин раскажуваат за истото, за духовноста што ја подобрува личноста. Гледачите ќе имаат можност да се запознаат со интересен, според мене, филм „На брегот на мечтата“ во режија на Бајрула Даев. Филмот не потсетува дека под никакви околности не треба да се откажуваме од благородните аспирации, од верата во другите и во нас самите. Уште еден филм е посветен на големата княгиња Елизавета Феодоровна и нејзината верност на високите морални вредности, зачувани и покрај ударите на судбината. Денес фестивалот ќе го отвори филмот посветен на едно од главните православни светилишта на нашата земја, Троице-Сергиевата лавра. Секоја година таа е посетувана од над 1 милион поклоници од Русија и од други земји, меѓу кои не се само православни, туку и претставници на други конфесии. Манастирот, кој се наоѓа на 100 километри од Москва, ја зачува атмосферата на стар духовен центар. Силно ви препорачувам, доколку сте во можност, да го посетите и да го доживеете на лице место. Ја користам оваа прилика срдечно да им го честитам на сите православни христијани денешниот голем празник, Рождество на Пресветата Богородица, и им посакувам на организаторите на фестивалот успешна работа, а на сите гледачи силни, незаборавни впечатоци од филмовите. Ви благодарам на вниманието.